Добро утро на сите. You have a beautiful language. Имате преубав јазик. That last song was better than the original English. Ова последнава песна беше подобра отколку на оригиналниот англиски. I really mean that. I'm not just... И на вистина го мислам тоа, не кажувам само така. So as we were praying earlier, I didn't understand what was being said, but Како што се молевме порано, не разбирав што се кажува. I got a picture in my head of all of us looking down, but as we were, our eyes are actually turned up to Jesus. И гледав, имав една слика како ние сите сме со главите од озгора гледав како сите ние сме со погледот нагоре, со наведнати глави со погледот кон Исус. Нагоре. And it was a beautiful picture that came into my head because of what Colossians says about seeking the things that are above. И ова беше преубава слика што ја добив заради тоа што го пишува во Колосијаните да ги бараме нештата од озгора. And my heart was encouraged because it seems like this church is truly doing that, is seeking Christ for this city. И многу се охрабрив, моето срце е охрабрено затоа што гледам дека оваа црква навистина го прави тоа, го бара она што е од озгора. So I hope that the next 30 to 40 minutes will be edifying and encouraging for you as you are already doing that. И јас се надевам дека наредните 30-40 минути ќе бидат на благослов на сите вас. So I am Sean Smith. I am a facilitator. I teach at Four Mission College. Јас сум Шон Смит и јас сум предавам на Four Mission College, таму сум редовен професор. And I also do things for student support for academic things. Исто така јас работам за поддршка на студентите. It's like my dream job. I can't believe I get to do it. И тоа е една работа од моите соништа, не ми се верува дека всушност го работам тоа. To talk theology all day. It's wonderful. Да зборувам за теологија по цел ден, прекрасно. Nicole gets tired sometimes. Никол понекогаш се изморува од тоа. But she's a great student. Но она е прекрасен студент. So this morning, I want to give you a little flavor of some of the things that we talk about when we're in the classroom at Four Mission. Сега сакам да ви дадам мал предвкус на тоа што ние го зборуваме во нашите училници на Four Mission. But I promise I won't be teaching. This is not a classroom. Но еве ви ветувам, нема да ви предавам, бидејќи ова не е училница. But if you fall asleep, I might call on you. Но ако почнете да се спивате, ќе ве повикам. Just kidding. Се шалам. So I want to start with one question and then one observation, and then we'll jump into the text. Сакам да почнам со едно прашање и со една со една обзервација, па потоа ќе продолжиме. The question is, where does the origin of the word mission come from? Прашањето од каде е коренот на зборот мисија? Like missionary, local mission. Локална мисија, мисионерство. It's actually a surprising answer. Искрено, одговорот е изненадувачки. It comes from Trinitarian doctrine. Доаѓа од тринитарна теологија. Which is probably the last place most of us would be thinking. Веројатно тоа не би го помислеле на кога прв пат ќе размислиме за таа работа. Now, just keep that in your mind, and I want to have one observation before we go into... И сега ова нека ви остане во глава и ќе направиме уште една обзервација пред да продолжам. So as we're going through the text, I want you to see Jesus. Како што ќе одиме во текстот, сакаме да го видиме Исус. See Jesus, think Trinity. Кога ќе го видиме Исус, да размислуваме за вечноста. Trinity, okay, I'm sorry. Да размислуваме за тројството. Yeah, so Trinitarian doctrine is truly the foundation of the mission of God. Тринитарната доктрина е всушност таа фундаментална основа на тројството на Бог. Божјата мисија. Okay. I might need coffee. Me too. So have this in mind as we're going through the text. And така што нека ви биде ова на памет додека го читаме текстот. I want you to think about your own lifestyle, your own ministry. Сакам да размислите и за вашите животи и за вашата мисија. And you might be thinking, well, I don't do full-time ministry. I'm not the pastor here. И можеби си мислите, па јас не сум во полновремена служба и не сум пасторот во оваа црква. But you are a light for Christ wherever you are. Но вие сте светлото за Христос каде и да одите. And God is working. А Бог делува. So we want to talk this morning about how we can join him. И ова утро ќе зборуваме како ние може да се приклучиме на тоа.
So I want to talk about the idea of missional presence. И сакам да зборуваме за концептот мисиска присутност или мисија. And that means to be present with God in the world. А тоа мисли да се биде присутен со Бог во светот. It's the idea that our character, our being, is connected to our doing. Тоа идејата е дека нашето битие е поврзано со нашето делување. So we'll work towards that this morning. И ќе го разгледаме тоа во утро. Now, three things as I'm walking through Mark 6 that I want you to look out for. Сакам да разгледаме три нешта како што ќе читаме во Марко 6 глава. The power of the Holy Spirit, Силата на Светиот Дух, the importance of rest, важноста на одморот and purposeful wandering around with attention to people. и намерно лутање наоколу, но со внимание кон луѓето. Jesus cast a large net for fishing for men. Кога Исус фрли огромна мрежа за фаќање луѓе, не риби, But most of the time he focuses on a few. но понекогаш и најчесто тој се фокусира само на неколкумина. So with that, we'll jump into Mark 6, but Така што ќе одиме во Марко 6 глава. I would actually like to start in Luke 4. Но всушност ќе започнеме со Лука 4 глава. Luke 4 begins where Mark 6 begins. It's the same story. Таму Лука 4 започнува таму каде што Марко 6 започнува, тоа е истата приказна. But Luke's version is more detailed. Но верзијата во Лука е малку подетална. If you could read 16 through 19. Ќе читаме Лука 4, 16 до 19. И дојде во Назарет, каде што беше пораснал, влезе во саботен ден во синагогата според својот обичај и стана да чита. Му го подадоа книжниот свиток на пророкот Исаија и го отвитка и го најде местото каде што беше напишано: Господовиот дух е на мене, зашто ме помаза и ме испрати да им проповедам на бедните, да ги исцелам скрушените по срце, да им навестам на заробениците дека ќе бидат пуштени, на слепите дека ќе прогледаат, да ги пуштам на слобода на патените и да ја навестам благопријатната Господова година. So in this text, Luke starts and there's a lot of things that happen, but then everything slows way down. Во овој текст многу работи се случуваат, но овде баш кај што читавме, нештата забавуваат. And when the biblical text slows down a lot and starts giving a whole lot of details to things, А кога еден библиски текст ќе забави така нагло и почнува да дава многу детали, like Jesus turned to the page, како на пример Исус се сврте, and then he found the word, га сврте страницата и го пронајде зборот, that's usually an indication that we should slow down and pay attention because something really important is happening. тоа е всушност најчесто индикација дека ние треба да забавиме сега и да видиме убаво да разбереме што сега има да каже. And verse 18, he begins, the Spirit of the Lord is upon me. И во 18 стих почна да зборува: Духот Господов е над мене. See Jesus, think Trinity. Гледај во Исус, размислувај за тројството. It's a crazy thought, right? The Spirit of God inside of God as Jesus. Интересна мисла е тоа. Исус, Синот Божи, sorry, can you say that last thing? The Spirit of God. Тоа е, значи Исус, Синот Божи во Бога. Ако не се лажам. Светиот Дух во Исус Бог. Светиот Дух е во Исус како Бог. Фала. And then the rest of Luke unfolds the ministry of Jesus. Остатокот од Лука всушност раскажува за мисијата на Исус. He's setting the captives free. И тој ги ослободува заробените. And in verse 19, I love this verse. 19 стих многу го сакам. He says, to proclaim the year of the Lord's favor. И да ја навестам благопријатната Господова година. And that's an Old Testament thing that's happening. Тоа е нешто старозаветно што се случува. There's something called a jubilee. Има нешто на кое се вика јубилеј. People would rest. They would set their slaves more like a servant free. Тие тогаш одмарале и ги ослободувале своите слуги или робови. And they let the land rest so that the crops would grow better after that year was over. И тие дозволувале и земјата да се одмори за да можат последна година да се обнови земјата и да работат. And that happened every like 50 or 60 years, something like that. И ова се случувало секои 50 или 60 години. But Jesus says to proclaim the year of the Lord's favor. А Исус вели да ја наговестам благопријатната Господова година.
Meaning that he's creating the environment because of who he is. Тоа значи дека тој создава една околина поради тоа кој е, of the eternal favor of God. За една вечна благодат Господова. And that's the environment we live in as a Christian. И во таа околина и во таа состојба живееме и ние христијаните. And as we go back to Mark, И кога ќе се вратиме во Марко, this passage really begins Jesus' ministry. It's where he launches and goes out from. овој текст е всушност почетокот на Исусовата мисија. Some people like to call it an expansion period. Некои луѓе тоа го кажуваат тој растојанието или експанзијата во која Исус делуваше. And an expansion period is a time where God pulls people in really close. А тој период е кога Бог ги вовлекува, ги приближува луѓето многу блиску, while at the same time pushing them outward. А во исто време ги бутка и ги турка на надвор. And the result of that is a caring, sent nature of Jesus. А резултатот на тоа е еден грижлива испраќачи на верните. So that the disciples are equipped, so they know what they're doing. За да можат да бидат обучени апостолите да знаат што прават. But not just what they're doing. Но не само што прават. So they know how to be holy. Но исто така да знаат и како да бидат свети. And to go in the blessing that Jesus is proclaiming in this text. И да одат во благословот кој Исус тука го изјавува во овој текст. Isn't that wonderful of Jesus? Зарем не е тоа прекрасно од Исус? He never gives us a command Тој никогаш не дава заповед without giving us a promise first. без пред тоа да ни даде ветување. I say to Abraham, go, but before that, А тој му кажа на Авраам, оди, но пред тоа I will make you a great nation. You have many descendants out there as you're going. ќе направам голема нација од тебе, ќе имаш многу наследници кај што ќе одиш. That's true of us. Тоа е вистина и за нас. We go in the promise of God. Ние одиме во ветувањето на Бог. So I'm going to move into Mark chapter 6 now. If you want to Сега ќе се turn the text. префрлиме во Марко 6 глава. If you could read from verse 6 to 13. А ќе читаме Марко 6 од 6 до 13. И обиколуваше по околните села и поучуваше и ги повика 12 мината, почна да ги праќа по двајца, им даде власт над нечистите духови. Им заповеда да не носат ништо за попат освен еден стап, ни леп, ни торба, ни пари во појасот, туку да се обуени во сандали и да не облекуваат по две облеки. Им рече: каде и да влезете во куќа, останете таму, додека не излезете од таму. А ако не ве примат и не ве послушаат, излезете од таму и истресете го прават од своите нозе ним за сведоштво. И излегува и проповедаа дека луѓето треба да се покајат. И изгонуваа многу демони и многу болни помазуваа со масло и ги оздравуваа. И царот Ирод чу... До тука? Да, sorry. The 13? This text picks up right where we left off in Luke 4. А овој текст се продолжува таму каде што застанавме во претходниот. Jesus is rejected and then he leaves. Исус е отфрлен и се заминува. And then he goes and starts calling disciples to himself. И тогаш тој оди и ги повикува апостолите кон себе. And actually the rest of Mark chapter 6 И остатокот од 6 глава во Марко is actually like 6 chapters in Luke's gospel. се всушност околу 6 како 6 глави во Евангелието според Лука. Mark, because he's very much shorter, he writes shorter. Марко пишува многу пократко. And that's because he wants people to focus on Jesus calling the disciples. И тоа бидејќи тој сака да се фокусира на тоа како Исус ги повикува апостолите. But not really that so much as Но не толку за тоа колку што what he wants them to do. Не само да ги повикува, туку што тој сака тие да направат. He had to observe, he had the disciples observe his ministry. Тој сакаше апостолите да ја надгледуваат и наблюдуваат неговата мисија. And then a short time later we'll see in Mark 6 he sends them out. И многу кратко потоа во оваа глава ќе видиме како ги испраќа. Jesus in the power of the Spirit focused on people. Исус во силата на Духот се фокусираше на луѓето. He's casting a huge net, Тој фрла огромна мрежа,
but pulling in 12 people very closely. И извлекува 12 луѓе многу близко до себе. So in these verses, Jesus sends out the 12. They heal the sick, and they do what Jesus does. И во овие стихови Исус ги праќа 12 мината, ти ги селуваат болните и го прават тоа што Исус го прави. And the weird thing is, Jesus says, "Bring nothing with you." А она што е многу чудно е, Исус им вели ништо не земајте со вас. Only the necessary items. Само најпотребните работи. Something I like to say to my wife when we travel. Тоа нешто што ја го кажам на жена ми кога патуваме сегаш. That one's free of charge. So, this is a strategic ministry of Jesus, actually, what he's doing. Ова е една стратешка мисија на Исус. I think Jesus is teaching two things. Овдека Исус поучува две нешта. The disciples are supposed to rely upon him as they go out. Апостолите треба да се и да зависат од Исус како што се испратени и одат надвор. As Jesus was in the power of the Spirit, so are they to go. И како што Исус беше во силата на Духот, исто така и тие се во таа сила да одат. And second, И второ, to use a legitimate need as an invitation for someone to help them. да искористи една легитимна потреба. Да употреби can you say it again, please? Okay, legitimate need. Да употреби легитимна потреба како покана за некој да им помогне. Okay. Yeah. And this is really giving value to the other person. А ова го вреднува другата личност. And it also opens a conversation. И така отвара разговор, се отвара можност за разговор. An opportunity to speak about God. И можност да зборува за Бог. I once had somebody tell me a long time ago. Пред долго време некој ми кажа. The worst missionaries are self-sufficient. Најлошите мисионери се оние кои се доволни сами за себе и се самостојни. The best missionaries admit they don't know how to do something. А најдобрите мисионери признаваат дека не знаат како да ги направат нештата. And then they ask somebody. И тогаш барат помош. And asking gives an invitation into ministry and potentially being able to share the gospel. Прашувањето дава една покана во мисија и во споделувањето на евангелието. And as we're wandering through the chapter of Mark 6, we're eventually going to come to the end. И како што одиме во 6-та глава во Марко, евентуално ќе дојдеме до крајот. We see in the middle of this chapter, и гледаме во средината на ова глава, the story is interrupted with the death of John the Baptist. И ова приказна е прекината со смртта на Јован Крстител. Jesus sends the disciples out. Исус ги испраќа надвор апостолите. John the Baptist dies. Јован Крстител умира. And then the story picks up with the disciples coming back to Jesus. И тогаш приказната продолжува како апостолите се враќаат кај Исус. And it seems like the story of John the Baptist is like out of place. Некако се чини дека приказната за Јован Крстител не припаѓа таму. I wonder, се прашувам. Maybe it's a reminder that discipleship is costly. Можеби еден потсетник дека апостолството има цена, чини. But that it's the safest place to be. Но тоа е најбезбедното место кај што може да се најдеме. Because following God leads to God's provision. Бидејќи да се следи Бог, значи дека се следи исто, тоа води до Божјата провидение. So we'll continue in verses 30 to 33. Ќе читаме 30 до 33 стих истата глава. И апостолите се собраа при Исуса и го известија за се што направиле и што поучувале. И им рече: дојдете вие сами на пусто место и починете си малку, зашто мнозина доаѓаа и се заминуваа и немаа време ни да јадат. И отидоа со кораб на пусто место насамо, но ги видоа кога заминуваа и мнозина го познаа и се запатија пеш од сите градови и стигнаа пред нив. So the 12 return. 12 мината се вратиле. And they tell Jesus everything that happened. And tell Jesus? Everything that happened. Им раскажа на Исус се што се случило. So, Jesus, we did what you said was going to happen. Исусе, ние го направивме тоа што ти кажа дека ќе се случи. We did miracles. Правивме чуда. More than one. Дури повеќе од едно. That was crazy. Тоа беше лудо. Makes you wonder if they ever thought about the power of the Spirit then. Дали си мислиш дали размислувале воопшто за силата на Духот во тој случај? Mark tells us probably not. Марко ни кажува дека веројатно не.
But after the resurrection of Christ, they get it, right? Но после воскресението на Исус тие ја разбраа. The power of the Spirit really moves through them and the church grows. И тие силата на духот беше минуваше низ нив и црквата растеше. So think as a leader. What would you do in this situation as a leader? Размислувајте како водач. Што би направиле вие во оваа ситуација како еден водач? Disciples coming back to you and saying, "We did crazy things." Учениците се враќаат и ви викаат, правевме луди работи. A leader usually thinks, "Oh, motivated people, send them out as quick as possible." И водачот одма ќе си помисли, и супер, мотивирани луѓе, ќе ги треба да се пратат надвор во мисија што поскоро. But Jesus says quite the opposite. Но Исус го кажува токму спротивното. Come away to a desolate place and let's rest for a while. Исус им вика, ајде сега да се повлечете на некое осамено место и одморете малку. So much work to do, and Jesus says, "Go rest." Има толку многу работа, Исус им вели оди одморете. I mean, how many of you honestly are thinking, really weird strategy? Колку од вас си мислите дека ова е малку чудна стратегија? They're so excited. Ти се толку возбудени. Miracles. Чуда. We want to do more. Сакаме уште да правиме. Jesus, no, come with me. Значи, Исус, I'm just looking at you. А Исус вели, не, дојдете со мене. So you would think that Jesus is going to say something very wise А и си мислите дека Исус сега ќе каже нешто многу мудро and then send them out again. и да ги прати пак. But he doesn't. Но тој не го прави тоа. And I think that's very wise. И јас мислам дека тоа е мудро. I think Jesus is modeling the missional presence. И мислам дека Исус ја обликува таа мисија или тоа мисиско присуство. That missional presence requires soaking in God's presence. А тоа мисиско присуство представува да топиме во Божјото присуство. What we have been doing since we've been here in Skopje because of the sun. Тоа што ние го правиме додека сме во Скопје овдека поради сонцето. We're soaking it in because we don't see a lot of it in the Czech Republic. Така си го вдишуваме тоа зашто многу во Чешка го немаме тоа. That's the idea of missional presence, soaking in the presence of God. Тоа е идејата на таа мисија, мисиско присуство, да го примиме, да го вдишиме, да го впиваме присуството Господово. And remember, again, see Jesus, think Trinity. И уште еднаш да се потсетиме, гледаме Исус, да мислиме на тројството. So here Jesus is with the Father and the disciples. Сега Исус е со таткото и со учениците. But also he's with the Father. Но исто така и со Духот. In the power of the Spirit. И во силата на Духот. See Jesus, think Trinity. Види го Исус и мисли на тројството. And I promise there is a point to that coming towards the end. Ви ветувам дека имам поента со тоа кон крајот на проповед. Verse 32. 32 стих. They were alone on the boat. They get on the boat and go across. Тие беа во коработ насамо. They were alone for about the exact time that it took them to go to the other side. И беа насамо толку колку што им требаше да се вратат на другата страна. Because right afterwards, people chased them down. They won miracles. Бидејќи после тоа луѓето одаа по нив и ги чекаат чуда. Busy life, busy ministry. Заватен живот, зафатена мисија. So what do you think Jesus was doing with them on the boat? А што мислите што правеше Исус со нив во бродот, на коработ? Perhaps he was letting them rest. Можеби им дозволуваше да се одморат. So many people, that's the only thing you can do is go on a boat that's only big enough for 13 people. Што ќе направиш, ќе одиш на брод кој е доволен само за 13 луѓе, бидејќи имаше толку многу. And I like to use theological imagination. И сакам да употребувам теолошка имагинација. So what I'm about to say can't be proven. Ова што јас ќе го кажам не може да биде докажано. But I wonder Но се прашувам, if he was reflecting with them on the boat. Дали тие има една рефлексија на коработ, си раскажуваа за тоа што се случуваше. Jesus is concerned about their ministry in the future. Исус е загрижен за нивната мисија или се важна му е нивната мисија во едината. So he's planning ahead on their behalf. И така што тој за нив планира пред време. Maybe questions like, so
When did you think about me when you were doing miracles? Можеби ги прашувал нешто како што мислевте за мене додека ги правевте чудата? Or something like that, so they can grow into their next experience. Или нешто слично, за да може да растат во нивното следно искуство. As soon as they get to the other side, it's a very brief period of rest. И штом пристигнуваат веќе на другата страна, има мал период на одмор. Jesus has them participate again in his ministry. И Исус повторно ги вклучува во мисијата. They did ministry, he pulled them in close, Тие беа во мисија, ги прибра кон себе then he pushed them away. и пак ги турна на надвор. He sent them out. Ги испрати. So then we see Jesus feeding 5,000 people. И тогаш гледаме моментот кога Исус нахранува 5,000 луѓе. And the disciples are going, where's all this food coming from? И учениците се гао, немаме храна, од кај доаѓа да дојде храната? Showing their humanness, which is a good thing for us. Ја покажуваат својата човечност, што супер за нас. They had just done miracles and yet they're still somewhat doubting. Тие само што правеа чуда, сепак сега пак се сомневаат. But this is fairly early on in Jesus' ministry. Но ова е многу рано во мисијата на Исус. And we see him blessing many while particularly giving his presence to a few. Гледаме како тој благословува мнозина, но неговото присуство го дава на неколкумина. He's training them in his ways. Тој ги обучува по неговите патеки. One commentator says, Еден коментатор вели, the feeding miracles remind us that spiritual success чудото со хранењето не потсетува does not come through human effort or resources. Дека духовниот успех не доаѓа преку човечки труд или ресурси, but through trust and dependence upon God. Но преку вера и зависност од Бог. The one who brings bread from the earth. Оној кој носи леб на земјата. So let's move forward. We'll read verses 45 to 52 now. Читаме 45 стих до 52. И веднаш ги натера своите ученици да влезат во коработ и да отидат порано на другата страна, кон Вицаида, додека тој го распушти народот. И откако се прости од нив, отиде на гората да се помоли. А приквечер коработ беше среден море, а тој самиот на земјата. И кога ги виде како се мачат веслајки, зашто ветерот им беше спротивен, околу 4-та ноќ на стража дојде до нив, одејќи по морето и сакаше да ги замине. А тие кога го видоа како оди по морето, помислија дека е привидение и извикаа, зашто сите го видоа и се исплашија. Но тој веднаш им проговори и им рече: "Бидете храбри, јас сум, не бојте се." Тогаш влезе при нив во коработ и ветерот стивна. Тие се зачудија многу во себе, зашто не го разбраа чудото со лебовите, туку срцето им беше закоравено. So Jesus liked boats. Исус сакаше кораб или брод. He spent a lot of time in boats. Тој многу време помина во брод. But this time he sends the disciples by themselves and he doesn't get in. А сега ги прака сами апостолите и учениците, тој не влегол внатре. Instead he goes up on top of the mountain. Наместо тоа тој отишол на врвот на планината. And some people think that verse 46 И некои луѓе велат дека 46-тиот стих is similar to when Moses went up on top of the mountain to meet with God. е сличен на оној кога Мојсе отиде на врвот на планината да се сретне со Бог. Jesus is a better Moses. А Исус е многу подобар Мојсей. And the true Adam, I think we can А тој say. е вистинскиот Адам исто така. And further, in verse 48 it says that he meant to pass by them. И во 48-тиот стих вели дека тој сакаше, имаше намера да помине од таму, да ги одмине, да ги замине добро. So he goes up on top of the mountain to rest, to Така што reflect. тој отишол на врвот на планината да се одмори малку. And sometime probably like 3 or 4 a.m. in the morning, И веројатно некаде околу 3-4 часот во пополноќ, he goes down from the mountain and meets them on the water. тој се симнал од планината и ги среќава во водата. But he does it in cool fashion. Но тој го прави тоа малку необично. He's walking on water. Тој оди по водата. And the text says he meant to pass by them. He meant to go right by the boat. А текстот ни кажува тука дека тој планирал да ги одмине, да си помине покрај бродот. That's probably a reference again to Moses. А тоа можеби да биде уште една reference
Yeah, I know. Подсетување на тоа за Мојсей, како паралела за Мојсей. When the glory of the Lord passed by him on the mountain. А кога славата Божја помина покрај него на планината. And then God partially reveals himself. А Бог тогаш деломно се открива на Мојсей. So we see a very similar event happening on the water И така нешто слично тука се случува во водата, that happened in the Old Testament. што се случи во Стариот Завет. Jesus is completing the story. Исус ја пополнува оваа приказна, ја завршува. And I think one of the reasons why he left them in the boat Мислам дека една од причините зашто ги остави нив на бродот, was again to allow them space by themselves to reflect. мислам дека е за да им дозволи сами да бидат, имаат време да размислуваат. To let their soul catch up with their body. Да може нивната душа да дојде во ритмот со телото, да го стигне телото. To what we like to say at Formation, theologically reflect. Тоа што ние сакаме на Formation да го кажеме често е дека да размислуваме теолошки. So that they can grow and follow Jesus better. That's the За да point. можат да го следат и да растат, да го следат Исус подобро и да растат. Now, Jesus rested an awful lot in his ministry. Во неговата мисија гледаме дека Исус многу често се одмараше. Probably to spend time with his Father. Веројатно за да помине време со својот татко. So I wonder, when you think of Jesus, do you picture a guy always on the go, never stopping? Дали кога мислите за Исус, секогаш размислувате за некој човек кој што никогаш не запрел и не сопрел со мисија? Superman. Супермен. Always work to be done. Секогаш некоја работа да се заврши. I mean, there was, right? Мислам, и имаше, нели? I counted the times that Jesus rests in the first 6 chapters of Mark. Во првите 6 глави јас изборав колку пати Исус се одморил. It's about 12 times. 12 пати Исус се одмарал. It's really significant because Mark's gospel is very fast. Тоа е многу значајно затоа што евангелието по Марко е многу брзо и кратко. And yet he finds time to mention Jesus resting a lot. Но тој некако наоѓа време и простор да каже дека Исус се одмарал. His ministry was only 3 years. Мисијата на Исус траеше само 3 години. I mean, most of us have done ministry for probably longer than that. Мнозина од нас сме во мисија многу повеќе од тоа. But we see Mark recording rest. Но сега гледаме како Марк запишува дека Исус одмарал. So we can ask, Jesus, what are you doing? Може да се запрашаме, Исусе, што правиш? Why are you resting so much? There's so much to do. Зошто толку многу се одмараш, толку многу работа има? That's not a real strategy for making disciples, no. Тоа не е вистинска стратегија за правење на апостоли и ученици. Or could it be? Или можеби е. Verse 51 51 стих. talks about the idea of missional presence again. Повторно зборува за таа идеја на мисиско присуство или мисија. He got in the boat with them. Бог на бродот со нив. And we see the presence of Jesus bringing peace, literally. И гледаме како присуството на Исус носи мир буквално. And we also see Jesus doing some very intentional things with the 12. И гледаме како Исус многу намерни работи прави со 12 мината. They watch him, they participate in his ministry. Тие го гледаат, учествуваат во неговата мисија. He protects their rest for them. Тој им дава, им обезбедува одмор, so that they're able to rest за да можат да се одморат. and not let the busyness И да не дозволат оваа зафатеност и брзина lose sight of where the Spirit of God is working. да изгубат, да се оддалечат од тоа, да видат што и како работи Духот. So this chapter ends with crossing over the water. И оваа глава завршува со тоа што преминува Jesus crossing over the water, or they тие преминуваат од другата страна на водата. And then they immediately are doing ministry again. И повторно се во мисија служат. And the chapter ends in verse 56, 56 стих така завршува и главата. saying that as many as touched his garment were healed. И вели дека сите што го допреа барем и неговите реси на неговата облека беа исцелени. And this brings us back to the time at the beginning of the chapter. И тоа пак не враќа во она место на почетокот на оваа глава, Of Jesus being anointed with the Spirit. кога Исус е помазан од Светиот Дух.
His clothes set people free. Неговата облека ги ослободуваше луѓето. Amazing. Прекрасно. But notice also, Забележете исто така, Jesus goes back to healing people while the disciples watch him. Исус повторно исцелува луѓе додека апостолите го наблюдуваат. So we shouldn't think of discipleship as just always getting better. И не мора цело време да размислуваме за апостолството дека секојаш треба да се оди напред и да се станува подобар. More like a cycle. Или како еден циклус. Jesus' strategy of discipleship is slow. Стратегијата на Исус за апостолство и Учеништво. за учеништво е бавна стратегија. And very methodical. И многу методичка. It's not always a straight line. Не секојаш една права линија. So if you feel like you're maybe on the line, but you're like down here, Може би чувствувате дека сте на една линија и сега до тука сте па сте завршиле. be encouraged to lift up your eyes, Бидете охрабрени да го кренете погледот. because the Spirit of God is with you where you are. Бидејќи Духот Господов е со вас каде и да сте. In summary, what did Jesus' missional presence look like? И да заклучиме како изгледаше Исусовата мисија. It was very intentional. Беше многу намерна We see three things. и гледаме три нешта. Jesus walked in the power of the Spirit, Исус чекореше во силата на Духот, with his Father overseeing it all. со таткото кој имаше надзор над сето тоа. The Trinity is wonderful. Тројството е прекрасно. And the foundation of mission. И темелот на мисијата. I think that should be the case for us today as well. Мислам дека така треба да биде и со нас денес. Dust off that old book, Trinitarian doctrine, somewhere in the church probably. Да избришеме прашината од тие старите книги. And revive it, literally revive the power of God. Да избришеме, да кажеме, прашината од Библијата и да го оживееме таа силата, да оживееме поради силата на Духот. Here in this city, through you. Овде во овој град преку вас. But don't forget, Но не заборавајте. Jesus also rested and planned for the disciples to rest. Но исто така Исус планираше кога да одмори и исто така планираше кога учениците да одмораат. And that's what gave him И тоа му даде the idea of intentionally wandering around with a purpose. таква идеја за едно намерно лутање која што има цел. On mission and not forgetting to look for the Spirit. Кога сме на мисија да не забораваме дека делото е на Духот, силата. And Jesus cast a huge net, А Исус фрли огромна мрежа, but he pulled in 12 really close. а 12 мина повлече многу близко кон себе. So, some of you are thinking, what does this have to do with me? А може би сега си мислите, а што има тоа врска со мене? What can our missional presence look like? А како може нашата мисија да изгледа? See Jesus, think Trinity. Гледајте во Исус, но мислете на тројството. Practice it when you're reading the Bible. И практикувајте го тоа додека читате Библијата. Look for it. И барете го тоа. Oftentimes we neglect the Holy Spirit. Многу често ние го отфрламе Божиот дух. We see where he's working in the text. Гледаме како работи во текстот, This text is living, it jumps off the page. но овој текст е жив и искока од страниците. And the same Spirit can work through us, И тој истиот дух може да работи во нас. always pointing to Christ И секогаш насочува кон Исус, and never to ourselves. а никогаш кон нас. So the Spirit goes before accomplishing God's mission. Значи, духот оди пред нас во мисија. We go out knowing victory. Ние одиме надвор, знаејќи дека има победа. The gates of hell will not prevail against the purposes of God. И портите на пеколот нема да ги надвладеат Божите цели. Let your heart be encouraged. Нека вашите срца бидат охрабрени. Maybe it seems like nothing's happening right now. Може би во моментот изгледа како ништо да не се случува. You're trying really hard, И се трудите многу. but there's no fruit. Ма нема никаков плод. The Spirit is still there.
Но духот е се уште тука. And Jesus' ministry was slow. А Исусовата мисија беше бавна. And since we go out knowing we already have a victory, И кога одиме надвор, кога сведочиме и знаеме дека веќе има победа, we can entrust ourselves to Jesus ние можеме да се повериме, да се довериме на Исус and do what he did и да правиме она што тој го правил. and rest. И да одмориме. That's hard. Тоа е малку тешко. Really, I think it truly is. Јас навистина мислам дека е. But we can take a Sabbath once per week. Но треба да се земеме одмор или сабат еднаш неделно. God, I want to soak in your presence this day. Господе, сакам да го впијам твоето присуство овој ден. And somehow that opens a capacity in our own spirit И на некој начин тоа отвора капацитет во нашиот дух for during the week to reflect him better. за во текот на неделата да можеме да размислуваме подобро и да го рефлектираме подобро. But in this text, in Mark 6, Во овој текст Марко 6 глава, Jesus is super busy, Исус е презафатен, but he still rested. но се уште се одмора. Didn't always look the same. Не беше секогаш исто. Small little periods of time. По мали делови од времето To figuratively get in the boat with God. и да фигуративно да влеземе во бродот со Бог. It's his power that we do ministry in. И има таа силата во која ние одиме во мисија. We can only cultivate this power in his presence Ние единствено можеме да ја изразиме таа сила и тоа присуство from spending time in a boat with him. ако поминеме време на бродот со него. So we also can only give to others in discipleship what we are receiving. Она што ние ќе го примаме е она што ние ќе може да го дадеме на другите во учеништвото. So let's rest and plan time to reflect on our lives. Затоа да се одмориме и да планираме време во кое ние ќе размислуваме и ќе рефлектираме што се случува во нашите животи. And see where God is working in this city. И да видиме каде Бог работи во овој град. Because he is, and we've had the privilege of seeing it. И да ви кажам дека работи и ние имаме привилегија да го видиме тоа. So as we practice rest and reflection during the day, И како што ќе бидеме во тој одмор и во размислување with the Father, in the Spirit, because of Jesus, со духот, со таткото, во духот, во Исус Христос. this is what gives us. I can't see right now. Сега не може ништо не гледам. That's what gives us sharp focus. А еве ова ни го дава фокусот. Without glasses, I would stumble around and run into all of you. Без наочари јас би се преплувал со сите вас тука и ви паѓал често. But rest and reflection with God gives us glasses of discernment and wisdom. Но тој одмор и таа рефлексија со Бог ни дава едни такви наочари за со мудри наочари, со мудрост. So we can see where God's working more clearly and go join him. Да видиме каде Бог јасно работи и таму да се приклучиме и ние. As we close, Како што заклучуваме на самиот крај, Jesus spent a lot of time in boats. Исус беше многу време помина на брод. Where's your boat? А каде е твојот брод? Doesn't have to be a place. Тоа не мора да биде некое одредено место. More of a inner disposition. Тоа е повеќе некоја внатрешна состојба. Jesus protected that for his disciples. Исус ги заштитуваше учениците. So as we go out in the power of God, И кога ќе излегуваме надвор со силата на Бог, after spending time in his presence, кога откако сме поминале време во неговото присуство, two things are happening. две нешта ќе се случат. The Spirit is transforming society around us, Духот ќе го трансформира општеството околу нас using us. и тоа употребувајќи на нас. But don't forget that it's also changing us Но немојте да заборавате дека тоа во исто време и нас наменува to be more like Christ. да бидеме послични на Христос. So we are to be a missional presence, Затоа ние мораме да одиме во мисија connecting our holiness or character to what we're doing. и да го поврзаме, да ја поврзаме нашата светост со она што го работиме. And then purposefully wandering around this city going, Spirit, И тогаш намерно да шетаме по градот во духот. where are you working?
И да видиме каде Духот работи. let me join you. И ако ќе видиме, да му кажеме, сакаме да ти се приклучиме. That's my prayer for all of us. И тоа е мојата молитва за сите нас. Missional presence Мисиско присуство или мисија is to be present with God е да се биде присутен со Бог in the world. во светот. Amen. Амен. Amen.